Од 58 држави македонските ученици се наоѓаат на 44-то место во математичка писменост, во природни науки три места подолу, односно на 47-мо место. Ова се резултатите од последното меѓународно ТИМС тестирање, што беше спроведено во 2023 година, по пети пат во нашата држава. Тестирани беа учениците од 4-то одделение, на македонски, на албански јазик и за прв пат електронски. Оваа меѓународна компаративна студија покажа дека на нашиот воспитно-образовен систем му се потребни крупни промени, за да можат учениците да ги подобрат знаењата, велат од Министерството за образование. Додаваа дека се делува во сите сегменти на образованието, почнувајќи од основното, постепено и со консултација со сите засегнати чинители. Најавивме во се поголем број училишта реализираме продолжен престој во училиште, како можност за повеќе наставни и воннаставни активности, подобро совладување на материјалот, стекнување на нови вештини и развивање на интереси. Преку процесот на оптимизација, градиме ефикасна училишна мрежа која ќе доведе до најдобар успех на учениците со рационално користење на ресурсите. Го реформиравме гимназиското образование, го проширивме концептот на дуално образование и развиваме нови регионални центри за стручно образование и обука. Наставниците продолжуваат со сериозни обуки, затоа што тие се темелат на целиот воспитно-образовен систем, стои во соопштението од Министерството. Подобрување на резултатите на државата на меѓународните тестирања ќе дојде само како резултат на реално подобрување на квалитетот на целиот воспитно-образовен систем. ТИМС е интернационална студија во која се мерат постигнувањата на учениците по математика и природна група предмети, природни науки, физика, хемија и биологија, како и факторите кои влијаат на тие постигања.